Граѓаните гласаат на вториот круг од изборите за нов претседател на државата во следните 5 години. На изборите учествуваат двајца кандидати кои во овој одлучувачки круг влегуваат со речиси изедначени резултати. За да биде успешен вториот круг на гласање треба да излезат 40% од регистрираните избирачи. Ако тоа се случи, земјава ќе го избере петиот по ред претседател на државата од прогласувањето на нејзината независност, а ова се први избори по потпишувањето на договорот од Преспа, со кој се промени името на земјава. Се наоѓаме на избирачко место во општината Центар, каде во раните утрински часови на гласање дојдоа приближно ист број на избирачи како и во првиот круг. Од овие избори очекувам да бидат изборите регуларни, да нема никакви инциденти и да помине се најубаво. Да победи подобриот. Се надевам без никакви проблеми. Па да бидат фер, демократски, да поминат, да се постигне цензусот, најважно. Да се почитува волјата на народот. До сега има пет или шест гласачи. Значи, во споредба со гласањето пред две недели, мислам дека излезноста е иста. Сепак се рани утрински часови, отворено е гласачкото место на време во 7 часот. До сега супер иде, од сабајле, рано е сѐ уште да се каже, и така. Добро, со оглед на дождот, пак тие најхрабрите се дозволија да излезат да гласаат. Утрово е, врнежливо е, гледам, нема раздвиженост, меѓутоа очекувам да во попладневните часови да има поголема излезност.